Вториот дел од ова издание на тренинг го продолжуваме на тема образование. Нема доволно основци, секој трет образован ја напуштил државата. За 10 години државата изгубила 27.000 основци. Ниско ниво на знаење и писменост кај македонските ученици, утврдиле анализите на меѓународните асоцијации. Завршува уште еден круг од уписите на македонските универзитети. Тие натаму се вон шангајската листа. 1500 студенти годишно заминуваат во странство, поточно надвор од државата. Како по правило, секоја нова власт најавува реформи и стратегии за подобрување на состојбата во македонското образование. Во ова издание на тренинг соговорник е токму министерката за образование Весна Јаневска. Министерке, зошто со секоја промена на власта се најавуваат реформи, а македонскиот образовен систем не е во слободен пат? Предпоставувам дека секоја нова влада, кога ќе дојде, има некакви амбиции токму да го запре овој слободен пад на образовниот систем, поточно на знаењето, односно незнаењето на нашите ученици, а потоа можеме да зборнеме и за студентите. Разликата меѓу она што досега е правено и она што ние планираме да го направиме и што почнавме да го правиме е во тоа што она што сметаме дека било добро од претходно ќе го задржиме и ќе обезбедиме колку толку континуитет во образованието на учениците, а она за која реагирала стручната јавност, наставниците, родителите, севкупно чинителите во образовниот систем, ќе го менуваме. Уште пред да дојдеме на власт, многу долго и сериозно прибиравме прво податоци, а потоа направивме анализа и дојдовме до одредени заклучоци што треба да се промени. И доколку дозволува времето, накратко, значи, да, ќе се менуваат наставни планови и програми, затоа што децата ни се последни на писа тестирањето, и ќе се обидеме да ги прилагодиме на модерното современо време, да ги некако усогласиме со она што го учат врсниците на нашите деца, со нивните врсници во Европската Унија. Но дел од концепцијата е за основно, што се однесува за изборните предмети во наставните други наставни активности, задржуваме и сметам дека на тој начин обезбедуваме континуитет, се разбира, ние никогаш не сме биле против дигитализацијата, ќе ја продолжиме, но според нашите можности и според потребите на населението, затоа што сметаме дека не може да натуриме нешто што не е справедливо. Министерке, кој како ќе ја подготви новата образовна стратегија од наредната година, кога ќе влезе и кога ќе влезе во законодавниот дом? Стратегиите се сериозни документи кои ги формираат тимови. Секако, стручната служба од Министерството, надворешни експерти, надворешни асоцијации кои досега учествувале во формирање на стратегиите, УНИЦЕФ, UNDP и сите други кои ни помагаат за да направиме еден добар документ. Овој пат ќе биде направено во широка консултација со сите чинители, и наставници, и родители, и да не повторувам сите чинители во образовниот систем, ќе ја правиме според приоритетите кои сметаме дека треба да се направат, а тоа е едносменското работење, целодневната настава, антибулинг програми, емоционална подршка на наставници и ученици, кариерно напредување на наставници, огромен број на обуки кои ќе бидат малку поразлично концепирани од овие до сега. Се уште треба да одлучиме за колку години ќе ја правиме. Секако предходната трае до 2025-та. Ние сега ги правиме подготовките и таа во парламентот ќе стигне веројатно на крај на 2025-та година. Во буџетот за до година учеството на образованието треба да се зголеми од 3,4 на 5. Насто, какви се расходите, на што се трошат парите? Колку за плати, колку за модернизација
имавме можност непосредно пред стартот на учебната година да слушнеме дека просветните работници побараа зголемување на платите. При тоа вие рековте дека сега за сега простор за такво нешто нема. На што ќе ставите акцент во делот на финансискиот? Буџетот на Министерството за образование е огромен. Не би било чесно, а да не кажам, дека Министерството должи 5 милиарди и тоа е сериозен проблем. Исто така морам да нагласам дека кога дојдовме на власт, веќе беа потрошени огромни средства, односно не беа планирани средства, необходни за втората половина на годината. Тој долг од 5 милиарди евра, претпоставам, или денари? Денари. Денари. А за колку време, во кој период е направен? Во овие последни 7 години е грото направено, но не е ни фокус мој во овој момент, ако мене ме прашувате. Битно е дека имам толкав долг, јас како министер и целото министерство и целото наше обштетство само во образование. Да, огромни средства се трошат за плати, во главном на наставниците и на наставниците од високото образование. Тоа е една од најголемите расходни ставки и огромни, многу големи средства се трошат за студентски и за ученички стандард. Инако јас, еве, послободно ќе речам дека моето тримесечно искуство вели дека Министерството за образование и наука е најголемата градежна фирма во Македонија, предпоставувам најголемата издавачка куќа во Македонија, најголемата печатница во Македонија и секако кога станува збор, нели, за ученичкиот и студентскиот стандард, ние сме најголемата установа која води сметка за учениците и студентите, што е дополнително оптеретување, но на буџетот, нели, но не мислам дека тоа не треба да се прави. Тоа и во иднина ќе се прави. Значи, во првата можност, кога ќе се стабилизира државата економски, кога буџетот на земјата ќе може да си дозволи, а јас сметам дека тоа ќе биде следната година, во консултации се разбира со Министерството за финансии, ние ќе ги подобриме платите на наставниците, ќе направиме некои измени за подобрување на студентскиот стандард, секако ќе водиме сметка за ученичкиот стандард, во високото образование доделуваме исто така многу стипендии. Владата на Никола Гуревски, ВМРО, ДПМ, тогаш иницираше отворање на универзитети, речиси, во секој град, секое село. Дали од тогаш па натам, па до денеска, квалитетот на образованието почна да паѓа и критериумите за дипломирање, магистрирање, докторирање се сведоа на принципот секој кој сака може да купи диплома, да магистрира, да докторира. Предпоставувам дека тогашната влада имала добра идеја за приближување на високото образование и за еднаков пристап на сите до високото образование и затоа ја направила таа мрежа на високообразовни установи широм државата. И предпоставувам дека сметале дека и со проширување на вискообразновите установи со приватни, дека ќе се подобри и квалитетот конкуренцијата. Како што тоа вообичаено бива во Македонија, но и на Балканите, да не сме само исклучок, напротив, да, согласна сум, образованието во нивото од високо образование доживува еден пад на квалитетот и не се покажа оваа иницијатива како добра и ќе реагираме како влада, ќе се обидеме. Дали тоа може да биде или треба да биде повод конечно делот од универзитетите да ги затворите, бидејќи очигледно имаме премногу универзитети, а квалитетот не е таков како што ни е? Да. За ваква држава
од големина како што е Македонија, премногу универзитети имаме. Јас веќе неколку пати јавно сум ја најавила дека ќе мора да превземеме сериозни реформи и во високото образование. Затоа владата формира едно времено тело за реформи во образованието, во кое ќе учествуваат исклучиво стручни лица од државните и приватните универзитети кои исполнуваат услови, за да направиме, план и програм, па може би и некоја мала стратегија, како да ги решиме сите овие проблеми. Да, на Македонија не и требаат 20 правни факултети, на Македонија не и требаат 5 медицински факултети, не и требаат ни, не ме фаќајте за збор за бројката, може би 5 педагошки и така натаму, ќе седнеме, ќе разговараме тоа што може да се обедини, да се направи може би некој регионален план, да, и да, ќе следи евалуација на сите без исклучок. Дали тоа сакате да кажете дека евалуацијата и акредитацијата на факултетите е всушност девалвиран процес? Девалвиран е процесот, точно. Ке следи евалуација. Во моментот го користиме како инструмент само државниот просветен инспекторат, бидејќи не беа предвидени средства за евалуација. Со ребалансот предвидовме средства за евалуација. И да, таму каде што ќе се најдат нелегални работења, неправилни работења, ќе мора да се превземат мерки и ќе треба да има и одговорност. Секако за ова успешно да се спроведе, ќе треба и промена на Законот за високо образование. Веќе е почнато да се работи, но за него ќе треба малку подобро време. Министерке, дали... И се извинувам и се надевам дека на почетокот таму некаде март идната година и тоа ќе биде завршено. Имате ли план како да го запрете екзодусот на младите? Министерството за образование и наука може да понуди неколку алатки. Она што го очекуваат младите од министерството е позајакната комуникација, ние веќе имаме. Во еден ден им решивме два од три проблеми, односно нивни барања. Сега се наповедок да се решат уште неколку нивни барања, што значи дека таа соработка ќе се остварува и се продлабочува. Ова Министерство за образование и наука ќе посвети многу внимание на младите. Друго што бараат младите се модерни и соодветни на пазарот на труд студиски програми. Тоа ќе почнеме деновиве веќе да го дискутираме со универзитетите, но и со Агенцијата за квалитетно образование, за акредитација или неакредитација на одредени студиски програми и начинот на кој тоа се прави, тоа ќе им го возможиме. Ќе им обозможиме образование на младите луѓе соодветно на пазарот на труд и тоа веќе се прави преку средностручните училишта, каде што тие многу повеќе учат преку работа или во дуални паралелки, зашто имав прилика и сама да се уверам дека се задоволни и компаниите, и учениците, за да можат да влезат на пазарот на труд, а не сите излезот да го бараат во високо образование, каде што се одложува проблемот на вработувањето. Зошто државата нема увид, нема податок за студентите кои владата ги стипендирала, заминале на едукација надвор и не се вратиле? Тоа прашање предпоставам дека треба да го поставите на предходните министри за образование и наука. Не знам, имате увид колку наши заминале? Да, веќе формиравме база, веќе ги контактираме тие што се тука и телефонски, тие што се надвор во странство по мејл. Делот тие студенти го продолжиле своето образование. Завршиле до дипломски, па одат на постдипломски, дел одат и на докторски. И дали тие може би планираат да се вратат во државата? Да, дел од нив планираат да се вратат, доколку нели државата им обезбеди соодветно да го користат стекнатото знаење. Дали на пазарот на труд или во науката? Правиме сериозен план. Имаме еден, јас бев пресрекна, кога од службите ми кажа, побаравме помош од една наша поранешна студентка, која е на докторски студии во Кембридж,
Јас ќе ви кажам конкретно и зашто, за концепција за талентирани деца, та веднаш одговори, со задоволство прифати да ни помогне и ние веќе ќе продолжиме да соработуваме со неа. Дел од нив се вработени од во Македонија, помал број, но во приватниот сектор. Тие што се тука, најголем од нив се во приватен Министерка, сектор. Министерка, колку нашиот образовен систем влие врз етничките и етичките вредности? Дали се уште имаме бариери? Најмалку влијае образовниот систем, според мене најмногу влијае политиката. Да, ние имаме сериозна поделеност во државата и во образовниот систем. Имаме чисто етнички македонски паралелки, чисто етнички албански паралелки, па српски паралелки, па ромски паралелки и така натаму. Ако постои нешто за што би рекла дека би се остварил мојот животен сон, а тоа е мешани мултиетнички паралелки. Јас сум сосема свесна дека тоа не може да се направи во еден мандат, но ние предвидуваме и во бюджетот за следната година зголемување на средствата за преку образовниот систем и преку проекти да работиме на мултикултурализам, на мултиетничност, на се она што фаќа сближување на децата. Инаку, јас лично мислам дека само младите луѓе, и им праќам порака, еве преку вашата емисија, дека тие можат да го решат тој проблем. Возрастните знаат да бидат заковаравени во своите предрасути, во своите ставови, во своите традиции. Политиката значајно, не на сите, оваа влада не промовира такво нешто, но во минатото и покрај идејата за едно општество за сите, ние бевме сведоци на крајна поделеност и на овозможување на таа крајна поделеност, да се вратам на поентата, значи, манипулирани од разни политики, возрастните стануваат тврдокорни, но ако младите ја прифатат ова идеја, од мојата комуникација со нив гледам дека ја прифаќаат, верувам дека првите чекори ќе можеме да ги направиме. А ако ги направиме првите чекори, ќе биде полесно да се движиме по тој пат. Секако ќе треба да се работи и со родителите, секако ќе треба да се работи и со наставниците, зашто никој не е имун на вакви појави, но верувам дека барем сантиметар по сантиметар ќе можеме да се движиме кон комплетна интеграција и заедништво, што ќе обезбеди просперитет прво на младите, добар живот на младите, а потоа секако и на државата. Ви благодарам за издвоеното време и гостувањето. Ви благодарам и аз вам. Следете интервју со Министерката за образование Весна Јаневска. Во Трилинг во наредните минути ќе разговарам со стипендист на прворангираниот универзитет во светот Харвард, каде што меѓу другите студирале и 8 председатели на Соединените Американски држави, 49 добитници на Нобеловата награда. Според критериумите на Харвард, покрај академскиот дел се вреднуваат и во наставните интереси на кандидатот. На овој университет студира Лука Павичевиќ. Добре дојде во емисијата, после подолг период. Ова лето и овие денови си во Скопје. Лука, што значи да си македонски студент на еден од најелитните университети во светот? Добро ве најдов, Гораст. Ви благодарам за поканата. Да се биде еден од моментално двајца македонски студенти на Харвард е пред се голема чест и задоволство, како лична, така и колективна. Јас се шегувам и велам дека ако го земеме бројот на студенти и го поделиме со бројот на население во Македонија, може би имаме и најмногу студенти на Балканот по глава на жител, но во секој случај, доколку зборуваме пак за односот на самиот универзитет, навистина јас не забележувам дека сум на некој начин различно третиран од страна на професорите и од колегите, само поради тоа што сум меѓународен студент, туку сите сме еднакви како студенти на овој универзитет, имаме исти прилики и можности. Од друга страна пак, ова и за мене можност и чест да ја промовирам својата земја Македонија, македонскиот јазик, македонската култура, македонската наука на
како што кажавте и вие, прворангираниот универзитет во светот. Што најмногу ве импресионира на Харвард универзитетот? Дефинитивно би ги издвоил моите професори, кои што се врвни стручњаци во својата област, кои што имаат постигнато многу, како што спомнавте и вие, дел од нив се нобеловци, дел од нив, да речеме, од хуманистичките науки имаат, ја имаат добиено Пулицеровата награда, па дури и по неколку пати, врвни истражувачи, навистина врвни експерти во нивната област, а сепак толку приземни и толку отворени да помогнат на студентите, меѓутоа и да примат ново знаење од нив, каде што за нешто што и самите тие не го знаат. Понатаму ресурсите што ги нуди самиот универзитет, пред се, како што спомнав, би се задржал на ресурсите од академскиот тип, односно библиотечниот фонд, самите библиотеки, можностите за истражување, грантовите што возможуваат истражување и така натаму и така натаму. Студираш историја на Факултетот за науки и уметности, а веќе си ангажиран и како истражувачки асистент по предметот политика во американското образование. Може ли барем малку да се направи компарација на американското со македонскиот образовен систем? О, апсолутно. Предметот што го слушав во првиот семестар од моите студии, политиката на американското образование, беше некаква логична континуација на мојот ангажман во Сојузот на средношколци. И го слушав тој предмет токму поради тоа, да видам каква е состојбата во американското образование и дали е слична со нашата. Дефинитивно делиме голем дел на проблемите, што е од ефективно учење, колку времето поминато на училиште на вистина резултира со зголемено знаење, колку знаењето што го даваат училиштата е применливо во реалниот свет, колку е образованието еднакво за сите ученици од различни социоекономски групи, како да се овозможи за припадниците на малцинствата да имаат исто така образование што ќе биде соодветно на нивните потреби, да не набројувам. Меѓутоа, нешто што ме изненади, Горас, е тоа што мојот професор скоро секое предавање зборуваше со загриженост за какви се состојбите во американското образование. И јас, тоа кај мене создаде еден впечаток, што дури јас помислив, па горе-доле излегува дека резултатите се еднакви како на нашиот образовен систем. Меѓутоа, веќе при крајот на првиот семестар, ова е веќе декември минатата година, кога излегува резултатите од ПИСА, американското образование беше или околу просечниот светски резултат, или нешто над просекот. Меѓутоа, американците се загрижени и го поставуваат прашањето зошто не сме први. Парадоксално, но во Македонија, секој наш резултат, и по читање, и по математика, и по природни науки, беше далеку под светскиот просек, а ние се однесуваме, колективно говорам, ние се однесуваме со една таква смиреност, не бара сме ние на првото место и го имаме златниот медалј. До кога македонските универзитети ќе бидат на дното на шангајската листа? Зошто не нема? Има тука два фактори што треба да ги анализираме. Првиот е надворешниот, што ни не можеме толку да го контролираме, а тоа е всушност самата методологија како се прават тие листи. И сега, например, многу повеќе поени во рангирањето носи ако има нобеловец кој што е професор на дадениот универзитет. Тоа за македонски услови делува невозможно, а најверојатно и е. Меѓутоа, другите метрики, другите параметри што се употребуваат како квалитетна академска настава, понатаму каков успех постигнуваат дипломците од тие факултети и така натаму и така натаму, дефинитивно можеме да ги подобриме тие резултати. Проблемот е што не се инвестира доволно во високото образование, знаеме дека буџетите се слаби, онаму каде што се инвестираат, пак средства во главно завршуваат за исплата на плати на вработените или некое реновирање на старите згради, значи ништо значајно од аспект да направи придвижување на листата или зголемување на квалитетот на образованието што се нуди, а исто така сметам дека дополнителен проблем е што не доволно се цени високото образование или какво било образование, дали основно или средно, односно се гледа на тоа само како некоја обрска што треба да биде завршена, а не како процес за облагородување на една личност.
Неколку истражувања покажале дека кај нас и во светски рамки најголем дел студенти се одлучуваат за професии кои носат финансиски бенефит, а опаѓа интересот за хуманистички науки. Зошто сме сведоци на ваков тренд на опаѓање на интересот, особено кај хуманистичките науки? За жал, овој тренд е воочлив дури и на Харвард. Тоа ми беше еден од иницијалните шокови на кои што требав да се навикнам, а всушност, нели, нема меѓу мнозинството, нема некој поголем интерес за науката, за прашањата што ги поставува една научна дисциплина, туку се гледа што е најцелисходно од аспект на финансиските средства, како што кажавте и вие. Одговорот зошто тоа е така, моментално го немам. Шпекулирам дека може би станува збор и за материализацијата на живеењето, каде што, нели, финансиите се пред се и над се. Тоа е жално. Меѓутоа, да се вратиме на Македонија, тоа пак за нас како нација представува и екзистенцијален ризик. Представува прашање да се биде или не. Пред некој ден го слушав на емисија еден од првите словенечки министри за образование и наука. Словенците како по бројност на народ се релативно слични на македонците, нели? И тој вели, доколку не се изучува словенечкиот јазик, доколку словенечкиот јазик не постои, нас ке не нема. Е сега, доколку опаѓа интересот за хуманистичките науки на светско ниво, меѓутоа, англиски јазик повторно ќе зборува и ќе го знае целиот свет. Доколку во самата Македонија имаме срамно мали бројки на студенти запишани да изучуваат македонски јазик и книжевност, значи дека во нивна нема да имаме кадри од тој профил кои што ќе ги образуваат ините генерации, меѓутоа и ќе творат и ќе прават нови научни трудови, нови книжевни дела, ме разбирате што сакам да кажам. Зборот ми е, доколку дозволуваме младината во Македонија, особено најмалите деца, првиот јазик што ќе го усовршат да биде англискиот и подобро да зборуваат англиски од македонски, како ќе очекуваме дека некој пак во странство ќе изучува македонски јазик? Имаме една страшна негрижа што се провлекува па изминатите три децении. Замислете, на Харвард моментално се изучуваат грчки јазик и модерен и старогрчки, се изучува албански јазик, се изучува, они го нарекуваат босански запирка, хрватски запирка, српски, а се уште го нарекувам српско-хрватски. Во даден момент се изучувал и бугарскиот јазик, а македонскиот никаде го нема. Во меѓувреме пак, на Харвард постоел славист Хорас Лунд, кој што ја напишал првата македонска граматика на англиски јазик и соработувал со Блаже Конески. Државата покажува огромна негрижа со тоа што не си го промовира собствениот јазик и култура онаму каде што треба. Односно, онаму каде што може да добие политичка, дипломатска, економска, научна, културна добивка. Оно што е тренд е дека има намалување на бројот на студенти низ годините. Не е толку голем, затоа што 2008-2009 академска година се запишале околу 18.500 студенти, ланската година се запишале 15.000 нешто. Тоа не е огромна бројка намалување, со оглед на тоа дека имаме иселување, дека имаме намален број на новородени деца, со оглед на тоа дека доста студенти одат во Словенија да студираат, така што е окей, има промена во структурите, повеќе студенти одат во приватните универзитети, наспроти државните во однос на претходните години. Тенденцијата на младите е се повеќе да се запишуваат на техничките факултети. Дали постепено доаѓа до изумирање на хуманистичките науки? Епа, јас мислам дека не е баш така, затоа што генерално најголемиот дел од бруцошите ја следат толпата. Каде се запишуваат поголемиот број, каде е трендот за упис, таму одат. Да речеме, ако пред 20 години тренд било да се запишеш на англиски јазик или на економски, затоа што имало пари таму, сега се запишуваат на финки, затоа што таму има побарувачка голема и добри се платите, што е нормално, затоа што сите сакаат да работат за убава плата. И затоа околу 5000 студенти се запишани на УКИМ на финки, затоа што таа бројка и во рамки на некој универзитет на ниво во Македонија. Има промени во однос на природно-математичките науки, затоа што
знаете, не се толку високи платите во образованието. Да си наставник во основно или во средно училиште, платите не се толку задоволителни за некој да биде толку мотивиран да оди да запише природно-математички факултет или наставни факултети. Според одреден податок до кој дојдов од јуни година, 40% од младите кои завршиле студии тука веднаш по тоа заминале од државата. Тоа е за оваа академска година? За оваа академска година. Па добро, сега не знам дали е толков бројот. Од тоа што јас го знам, доста и се вработуваат и тука. Пример, моите колеги, јас кога дипломира флани, најголемиот дел се тука останати и тука работат. Веројатно и тоа зависи од кој до кој факултет е. Тие што се на финки работат од тука за странски компании, но и има многу што заминуваат, да речем, на летна сезонска работа во Хрватска, во Германија. Се случува затоа што имаат потреба од средства, значи различно нивото на висината на плата во западноевропските земји со тие тука и условите за живот се многу поквалитетни, затоа секој сака нешто подобро. Е сега наша должност е ние доброто тука да го донесеме и да се трудиме тоа да тоа добро таму да дојде тука. Така што сметам дека со добри мерки и добра соработка помеѓу владата, ние како студентско собрание, универзитетите можеме да направиме промени. Што би било примамливо за еден млад човек, наместо да замине државата, да остане тука? Дали платата би била пресудна? Да, висината на платата и добри мерки за нормален живот, да речеме, домување за млади, олеснати услови за кредити, да не се толку високи каматните стапки, државата да може тоа да го субвенционира на одреден начин. Понатаму одредени мерки поврзани со благосостојба и квалитет на живот. Ваучери за одредени за туризам, може би. Еве, Германија преку лето дава Deutsche Ticket 50 евра да можеш да ја патуваш цела Германија. Може да се направи некоја мерка со која што ќе се купи во висина на одредена сума со работка на транспортни компании да може да се шета државата. Тоа е една мерка која што зошто преку лето да не може да се истражи државата која што ги има сите убавени. Така што добри плати ако има и добра поврзаност помеѓу образованието и бизнис секторот, каде што студентите ќе бидат веднаш насочени кон работно место и со добра плата секако, мислам дека нема толку да е одлив на население. Затоа што никој не си оди од тука зашто толку е лошо, туку сака подобри услови за живот.